Граѓаните, во овој период треба да се размислува, да се одложат некои, да кажам, премногу трошоци за користење на возила, јавниот сообраќај, сега тука ќе дојдеме и ние до тема на локалната власт, а ако главниот град имал подобри градоначалници во минатото и сме имале некој добар јавен превоз, сега ќе користиме сите. Ние јавниот превоз го знаете вие многу подобро од мене. Тие се некои мерки кои сега треба да, користење на возила и делење на трошоци со колеги, и сето тоа беше спомнато. Некои мерки кои ние на почетокот на 90-тите веќе сме ги имале. Мислам дека тука Македонија ќе обстои со цената на енергенсите и ние можеме да се прилагодиме, но многу е важно дали воопшто во идниот период ќе има енергенси. Тоа е многу силен момент и силен момент кој што јас неколку пати го најавив, а веќе тоа овие глобални геополитички тензии го најавуваат, можеби треба да се размислува и на еден начин да украинската војна и конфликтот со Русија и Украина да се приврши.